Почитувани добровечер, гледате само вистина, како што најавивме вечерва, ќе говориме за здравствените аспекти на епидемијата со коронавирусот и се тоа на што се случува кај нас и се разбира во светот. Имам двајца реномирани лекари, тоа се доктор специјалист по онкологија и радиотерапија, доктор Милан Ристески и доцент доктор Игор Николов. Ви благодарам што додавте во само вистина да ги споделите и вашите искуства околу оваа пандемија на светско ниво. Последните информации кои што ги направила агенцијата Франс прес врз основа на релевантни истражувања дека во досега починале над 9000 лица во светот од коронавирусот, што секако зборува за на некој начин дека иако се сметаше дека можеби не е толкава голема смртност од овој коронавирус, да, меѓутоа пак зборуваме за бројка од 9000 800 лица, што може би на светско ниво не е толку голема, меѓутоа... По оно што го видов последно, 10.000 поминавме так пред некое време. И така да, страшно. Бројката 10.000 вака изгледа така, тоа реално да многу. Да, дали е тоа сега вака на светско ниво? Реално како да. Бројка изгледа многу, но ако споредиме на светско ниво, може би дека не треба, може да се свати дека не би требало да се крева толкава паника. Но овдека, јас би го споредил ова со состојба кога се наоѓаме во ситуација да сме пуштиле волк во стадо со јагниња. Стадото со јагниња не видело волк во животот, туку што се родени, и не знаат што е тоа црното што им се приближува, не мрдаат, не бегаат, не се заштитуваат, не преземаат никакви мерки да се само заштитат или да ги заштитат другите, и одеднаш се случува да волкот јаде колку што ќе стигне да изеде, додека да се засити одреден временски период, и сега ние го чекаме да дојде тој временскиот период. Бидејќи станавме свесни дека го имаме волкот во стадото, после искуството на Кина, после искуството на Италија, европските земји почнаа да ги превзимаат мерките за да се заштитат, и евентуално сега го чекаме периодот да се преаде волкот, ако можеме да кажеме, па да дојдеме во фаза да се намалува, односно да ја поминеме оваа пандемија. Кога убаво го споменавте овој пример, волкот што дојде во стадото овци, значи, дали можеме да констатираме сега, јас не сум некој здравствен експерт, меѓутоа, дека светот буквално беше изненаден до овој нов тип на вирус? Волкот нема да се засети, само овците ќе мора да се скријат. Тоа е поентата на карантинот. Иначе, волкот, за жал, нема да се преаде, он и понатаму ќе продолжи. Убава е аналогијата. Ситен пример, иначе не е. Ситен пример, да. Ајде одиме поред. Дали на вистина пријавената смртност е реална? Ако земјата предвид дека Јужна Кореја е лидер во најниската смртност, меѓутоа еден параметар е тука различен. Они тестираа многу поголем број на луѓе. Италија тестираш изворедно мал број на луѓе. И затоа имаат таков степен на смртност. Доколку би го направиле начинот на тестирање исто како што го направи Јужна Кореја, тогаш најверојатно бројката на смртност ќе падне, бидејќи ќе бидат многу повеќе позитивни кои што не влегуваат во таа смртност. Тоа е многу битен параметар. Јас би додал тука дека Јужна Кореја практично една од земјите која што направи можеби најдобар скрининг на ова што се случува со вирусот. Ако гледаме географски и геополитички, Јужна Кореја е во поблиску до Кина отколку Италија. Но, преземајќи ги мерките за кои што ги преземаа, тоа е мерки кои што и денес на 16 март ги препорача Светска здравствена организација, мерката е тестирај, тестирај, тестирај. Јасно пишува, јасно кажа председателот на Светската здравствена организација дека има една порака за земјите: тестирај, тестирај, тестирај. Секој сомнителен случај треба да се тестира. Е, сега се отварат повеќе прашања. Кој е сомнителен, кој е, по кој основа е сомнителен? Дали епидемиолошки, дали клинички, дали натаму? Постои ли некаква така тука стратификација? Сепак, што повеќе се тестирани, тоа е подобро. Е, сега, за жал, ние што добивме? Ние добивме околу 250 тестирани, од кои што 250 тестирани излезе дека имаме 42 или повеќе сега денеска, после 48 кои што се ковид позитивни, и со тоа ако направиме една аналогија, ако се истестира 2500, значи дека бројката би била поголема. Но зошто е важно да имаме тестирај, тестирај, тестирај? Важно е затоа што ќе добиеме слика против што се бориме. Ние со мала бројка цело време велевме имаме мала бројка, добри сме, убаво се снаоѓаме, нема проблем. Го затворивме аеродромот после долго време.
ги следевме авионите кои што доаѓа од Дубај и од Истанбул, останатите граници беа затворени, во меѓувреме се случуваше италијанската криза. Не посветивме доволно внимание зошто ни се случува италијанската криза. Диаспората од Италија ни се врати и тоа се вратија по мои бројки кои што ги имам околу 20, меѓу 28 и 30 илјади луѓе влегоа, односно дојдоа во Италија. Ние нити ги запишавме, нити ги забележавме, нити. Меѓутоа, матичната држава треба да ги прими своите. Секако да ги прими, но треба да им направи епидемиолошка анкета да ги распраша кај сте биле, зашто сте биле, дали сте биле во кризните региони, седете дома, да им даде пораки. И тоа требаше да се случи некаде 25 февруар или во февруар месец. Заради тоа го имаме сега во моментот. Значи, дебарското жариште. Так. Значи во светски рамки, ако јас добро ве разбирам, проблемот е што недоволно се почитувале препораките на Светската здравствена организација. Ве доктор Истески кажа во Италија немало тестирање, дека немало навремено тестирање. Навремено тестирање. Добро, а може ли да се процени колку, да речеме, треба да се направи, колку луѓе треба да се тестира? Јас интензивно комуницирам со пријатели, колеги италијани кои што живеат во Франција. Италијаните во Франција ми викаат: французиве не се сериозни. Ќе ги удри исто како нас. Ние не го сфативме ова сериозно. Помина долго време и почнаа да ме прашуваат дали вашите школи, едноинствено се пишавме на мејл, што се случува кај вас, школите ги затворивте ли? Јас викам, ги затворивме вчера. Добро, вика, тој е добар чекор, добро сте направиле што направивте распуст, тој е добар чекор, се надевам дека нема да го имате сценариото кое што се случува кај нас, заради тоа што во Италија е многу критично, иако кажаа дека значи има со блиски роднини од тие градови, не им се афектирани, но сепак има голема смртност. Иначе има луѓе кои што здраво живеат во тој регион и немаат проблеми, но смртноста е голема кај оние што имаат дополнителни коморбидитети, кај оние што имаат и може би не сега работи. И здравствениот систем нема доволно брзо време да одговори. Е сега предноста можеби на Франција и на Англија е тоа што они имаат повеќе поразвиен здравствен систем со повеќе респиратори, повеќе спремни капацитети и медицински и во однос на Италија и во нас, и во однос на нас. Италија не го свати сериозно проблемот. Овие сега почнаа посериозно, се затворија граници, шенгенските граници одеднаш се затворија за 5 дена Шенгенот се затвори, така да веројатно здравствениот систем ќе повлече, ќе има време да повлече и нема да се случи италијанското сценарио во Франција. Може да кажам нешто одбрана на италијаните. Одбрана. Северна Италија геостратешки има голем број на луѓе кои што се така наречени вработени на црно. Системот не ги препознава, немаат никакво здравствено осигурување. Живеат во павилјони, во соби со по 20 и кусур луѓе без никакво здравствено осигурување. Почнуваат да покажуваат симптоми. Се шири масовно во тој павилјон, па во соседниот. Редко кој од собствениците на тие постројки институции кај што работат се заангажируваат тука да тој прв момент го превзедме, каже, чекайте, ја кај мене, во оваа мојава фабрика имам проблем или на мојата земја каде што обработуваат ргативи имам проблем, дајте да ги тестираме. Не, тие во прво време настојувале да го прикријат проблемот. Тоа е бумерангот што се случува во Италија, од таму е таа експлозија толку масовна. Во Вухан денеска информацијата беше дека испишани последниот пациенти, дека ја решиле ситуацијата. Што тоа ќе говори, да речеме, за тоа жариште таму, дека во Кина беќе ја надмина ситуацијата со COVID-19 или па, ние реално, мора да кажеме, добро е прашање, ние реално мора да кажеме дека кинезите имаат долгогодишно искуство со вакви слични епидемии. Може би сме се чуделе пред десетина години, кинези кои ќе дојдат или азијати кои ќе дојдат по европските земји, шетаат со маски и ние сите ги гледавме, сме ги гледале чудно што име на овие луѓе вака, сега дошле да посетат музеј, шетаат со маски. Таа традиција кај нив постои одамна и они не се ни поздравуваат, начинот на поздравување нели во Јапан и во е многу различен од нашиот. Така да затоа ова го компарирав јас овој начин на вирусот дека е влезен, односно волкот дека е влезен во трло со јагње, затоа што кај нас е сосема друг начинот на функционирање, на социјално комуницирање, на однесување. Информациите што ми што ги разбрав од италијанските пријатели, пак како сакате да ја кажам, секако тоа биде корисно за сите наши гледачи. Вика, беше прогласена и карантин и беше прогласена изолација, но сите отидоа на скијање. Прогласена изолација, они сите беа на море или на одмор, на планини, се шетаат. Не го сфатиле сериозно. Воопшто, да. воопшто целото општество не го сфати тоа сериозно и сега им се враќа како бумеранг. Затоа по информациите сега што доаѓаат од западните земји, мислам дека и тоа ние треба да го примениме и да искористиме оваа како се вика состојба
не кризна, него ми се стана сериозна, вонредна состојба. Во Виена, например, доколку ве сретнат на улица, а немате купено маска. Со вас, не маска, немате купено со вас продукти, производи, не од 1-2 евра мастики или нешто слично, него производи за дома во вредност од над 50 или 100 евра, ви следи казна. Ви пишуваат казна и ве праќаат дома и ве опоменуваат. Ако ние тоа сега не го спроведеме, ја доаѓајќи на кај вас, се разминав со многу луѓе. Со многу луѓе. Уште се движат нашиве луѓе по улиците, уште комуницираат. Имаме информации дека се обидуваат да прават журки. МВР действува колку што действува, но сепак не знам до каде, како ќе биде тоа. Да, во секој случај не може толку полицијата да го покрие, предпоставам, целата територија. Доколку нема соработка со луѓето. А исто така беше многу важно да имаме и оној телефон, се покажа од докторката, дека е многу важно да има телефон каде што можеш да ги пријавиш оние кои што не го почитуваат законот, па јавите да добијат опомена, да се веројатно тоа може да се направи. И по информациите кои што доаѓа од сега во Западна Македонија, регионот на Дебарла, Буништа, има многу вратени луѓе кои што и понатаму не веруваат во препораките дека треба да се остане дома и дека треба да не се комуницира, да се избегнуваат контактите. Може би така тој менталитет, мене нема ништо добре, да ми се случи. Јас се молев една работа да се случи, за среќа се случи. Лидерите на религиските заедници се согласија дека не треба да се одржуваат верските обреди. Тука да опатиме уште еден апел, да сите епархии тоа го направат, бидејќи по информации не се сите епархии. Да, еве папата во Ватикан најави дека Великденската миса ќе биде без верници, мислам дека светот во тоа насока и се мобилизира. Во земјава и исламската и православната заедница и се изразија во тој правец, но сепак треба да се направат напори да тоа се исто така се почитува. Доктор Николов, кога велите имаме работа со вирус кој ќе го смени начинот на живот што до сега сме го имале, веќе почнат да сменат ли ние начинот на живот? Колку луѓето го сфатија сериозно, владе ли некаква паника, не знам, ситуација на психоза, може би? Јас би го споредил тоа со кога беа терористичките напади, се сеќавате, после терористичките напади, може би 10 години веќе се продени повеќе. Зборувате за кулите близначки? Кулите, да повеќе од 10 години. Се навикнавме во авион вода веќе да не носиме. Односно да купуваме само пијалоци во авионите. Се навикнавме оштри предмети да не носиме. И сега ни е нормално, сега ти е чудно да некој носи течност во авионот или да носи нож пластичен или било каков нож во авионот. И тоа не е сега нормално. Овој вирус многу ќе не промени. Вирусот ќе не промени во начинот на функционирање. Ќе добиеме очигледно повеќе и услуги. Ќе добиеме електронско здравство, електронско образование, децата седат дома. Електронски да ги плаќаме сметките. Сметките да ги плаќаме електронски, да не се занимаваме. Ја пробуваме луѓево да ги одвикнеме. Кај нас во болница се уште пробува некој да дојде за печат, за потврда, за документ. Сите тие печати, документи, имал обичен печат, му требало уште округли печат. Значи, тоа се веројатно ќе отиде после ова епидемија, ќе отиде во историјата. Округли печат, коцкас печат, ваков печат, таков печат, тоа се ќе биде минато. Веројатно ќе мора да поминеме на електронско функционирање, да поминеме на начин на поздравување и начин на дружење кој што ќе биде помалку социјален и помалку сентиментален, со помалку контакти, со помалку допирање и сето тоа ќе заради тоа што ако се појавил овој SARS-3 COVID-19, веројатно ќе се појави за некоја година SARS-CoV-2, веројатно SARS може да добијат уште една трета, четврта, пета верзија за која што очигледно Кина можеби беше спремна во овој период, но европските земји првпат реално се среќаваат со ова, а Македонија исто така, за жал. Предноку, господин Ристовски, вие рековте дека колку е лошо, толку и ќе научиме нешто од животот, некои други работи што досега не сме ги гледале, па може би сега ќе ни дојдат во преден план. Може би тоа би било добро како една психолошка терапија за луѓето кои што нели, треба да се навикнат на... Што фактички вие остри мерки на изолација во западното живење направија ја намалија непотребната хиперконзумативност. Да, туризмот и гостотеслото први настрада, важни стопански гранки се сека да се слагам. Меѓутоа, не знам дали видовте денешните снимки на Венеција, каналите се чисти, се гледат ното. Има делфини во каналите. Кога ги видов сателитските снимки од Ломбардија, дека за повеќе од 5-кратно загадувањето на воздухот е намалено. Да, убави вести се тоа. Да се вратиме на темата. Ги почнавме да ги разглабаме сарсовите, од каде, што, како настанале. Многу теории на заговор има.
А меѓутоа што може на вистина да кажеме како е настанат, бидејќи големата мистерија за R0 случајот на пазарот во Вухан ми е голема мистерија. Се уште никој не знае кој е R0, кој е двигателот, од каде е. А да речеме, ако оној класичен SARS, кој што исто дел од фамилијата коронавириде од пред десетина години, тој потекнуваше од лилјаците. Како е направена транзицијата кон луѓе, некако се случило. А 96 некаде посто од неговиот геном одговара на геномот на сегашниот SARS-CoV-2. Па потоа дојде мерсот. Исто имаше огромна сличност во геномот. А исто и SARS-CoV-2 живее во лилјаците. Меѓутоа, во филогенетското стебло геномско на SARS-CoV-2, варијантата која што постои кај мравоедите е со 99% сличност со овој човечкиот. Како сега од мравоедите, дали некој си поиграл на тој пазар за морски плодови, нудејќи месо од мравојед како морски плод, како риба, многу е веројатно. По долго време мистерија. Сега за сега таа теза изгледа најмногу држи вода. Исто така, директорот на CDC пред недела дена на онај public hearing во Конгресот, убавата работа во таа Америчка демократија, е тоа што сите директори на владините агенции имаат редовен public hearing во Конгресот и сите прашања што стигнуваат од јавност, од новинари, они кои што е да лидер на таа сесија во тој public hearing, го прашува. И тука директорите се обавезни да ги одговараат тие прашања. Едно од прашањата беше, знаете што, господин Роберт Редфилд, имаме обвинување од порпаролот на кинеската влада дека ние сме били изворот на SARS-CoV-2. А одговорот беше, знаете што, имаше десетици, претежно низ западната обала, на необјасниви смртни случаи од пневмонија, кои што кога ги тестиравме не беа на ниту еден од досегашниот вируси позитивни. А стануваше збор баш за интензивна вирусна пневмонија. Немало во тој момент real-time PCR тест, кој што го има сега, доволно сензитивен за да го открие овој вирус. Прашањето дали вирусов и пред тоа постоел, останува Неасно. Веројатно во меѓувреме ќе се добиете некои други релевантни информации. Многу е тешко ретроградно да ги добиете. Јас само би ве замолила да одиме со блокот реклами, бидејќи малку подоцна пучнавме ради пресконференцијата, да го запасиме рекламниот блок, па се враќаме назад со доктор Милен Ристевски и Игор Николов.